Навистина, не можам да ја разберам логиката на заменикот народен правобранител, кога еве и вие сте сведок на претходната седница, кога дискутирав во врска со ова прашање, народниот правобранител беше тој кој што посочи дека доколку веќе сакаме ова да го предложиме како конкретна мерка, наместо само Министерството за правда, треба да го вклучиме и Управата за извршување на санкции. За сега, да, народниот правобранител, односно заменикот на народниот правобранител е поголем папа од папата и кажува дека не може. Јас не се согласувам со ова и затоа барам овој мој предлог да го ставиме на гласање. На крајот од денот ние како пратеници одлучуваме и она што сметаме дека е во интерес за заштита на одредени човекови права, како што е овој пример, треба да самостојно одлучиме во врска со овој мој предлог. Ако останатите пратеници сметаат дека сето ова е во ред, мислам дека не е ништо спорно ова мерка дополнително да помине и да влезе во овој извештај на Комисијата за политички систем. Благодарам.